Ова утро мои гости се представници од туристичката агенција Ариес. Предходно разговаравме за 8-мартовските прослави надвор од земјава, а сега ќе разговараме за тоа што е наредно планирано, каде се битолчани може да патуваат. Добро утро на двајцата, ви благодарам што одвоивте време и што дојдовте нели да бидете дел од утринската програма на Мега. Секогаш ни е драго кога сме гости кај вас. Напоменав, нели, 8 март веќе ни помина. Како вие поминавте? Се направијали богати тури кои што отпатуваа на посакуваните дестинации за жените и каде се беа? Веќе разговаравме околу тоа каков празник е 8 март. Во голем дел се реализираја нашите програми и одзивот беше одличен. Знаеме, жените се заинтересирани за прошетка, посебно за дружење. Реализиравме неколку програми, во главном се тоа не со висока цена, заради условите кои се во моментот и неколку автобуси излегува на дестинациите према планираното, отиде Атина, Белград, отиде Дубровник, Сараево. Дел имавме клиенти кои отидоа на авионските аранжмани, но тоа е мал број спрема тоа колку отидоа на автобуските. И времето ни помогна, ќе види се, беше се во ред и се реализира тоа што планиравме. Кажете ми, поатрактивни беа оние еднодневни или може би неколку дневни аранжмани кои што ги бара годинава? Од секогаш најпродавани се со две ноќи. Тоа е како некој стандард. Може би дел се и со една ноќ, но тоа е кратко во зависност од километражата, од далеченоста на дестинацијата од Битола, зашто некогаш не се исплаќа за една ноќ да се отпатува, например, до Атина, каде имаме 600 километри. Имаме и такви еднодневни екскурзии, посета на Солун, посета на Метеори или на некои од нашите туристички места во Македонија, со една пригодна вечера или ручек, малку прослава. Тоа е тоа што бараат нашите жени. 8 март помина, кажавме нели дека сето тоа се реализира планираното и зацртаното, меѓутоа ни доаѓа еден дополнителен празник кој што еве имаме и споен викенд, повеќе можност за повеќе дневни патувања. Тоа е Великден нели заедно се поклопува со првомајските празнувања. За каде се можат да уплатат нашите граѓани за да отпатуваат, што сакаат и дали веќе имаме најави? Ова година за нас, агенциите, за жал, тие два празници се поклопија. Од една страна може би убаво заради слободни денови, но од друга страна губиме еден термин. Така. Каде што ќе можеме да реализираме уште по некоја програма. Имаме планирано околу десетина дестинации. Стандардно, кој ги работиме повеќе години, тоа е крв, како една своевидна атракција за Великден. Таму Великден се слави, може би, како никаде друго место во православниот свет. И со тоа што календарите... Немаме ли проблем со тоа одбележување католички Великден со православен? Не, баш тоа сакам да напоменам, дека и по едниот и по другиот календар, само Великден, кој грците го викаат Пасха, се поклопуваат како термини и тоа нас ни одговара да имаме што поголем број на гости кои ќе одат таму. Стандардни други програми кои ги планираме, тоа е Истанбул. Оваа година го организиравме така да ќе имаме и посета на Великденската литургија во Вселенската патриаршија во Истанбул. Е нешто стварно незаборавно да се види, значи Вселенскиот патриархија служи литургијата, има многу луѓе, верувајте, има над 200 автобуси од секаде кои доаѓаат да го видат тоа. И Истанбул е многу убав за Великден. Е раззеленето, многу лалиња, знаете, и заштитен знак на Истанбул е лалето. Гужва, убаво, многу луѓе од целиот свет и ги поканувам тие кои не биле да дојдат да го видат Истанбул за Великден. Исто така ќе одат програмите стандардни за Централна Европа, ќе оди за Прага, Будимпешта, Виена, ќе одат
повторно Белград, Сарајево. Па така, тие се веќе поставени, пуштени се во продажба, има големи попусти, ако, зашто имаме скоро 2 месеци до тогаш. И наша препорака е, тој период е најубавиот за патување, зашто не е жешко времето, не е ни ладно и идеално за прошетка. Еве кога напоменавме Грција, нели крв, дали може би се плашите од моменталните ситуации кои што се со бегалците, со ограничните премини, со затворањето, сте се соочили ли со ваков проблем и дали тоа гарантира дека турите со сигурност ќе бидат одржани? Времињата се такви како што се и ние се плашиме цело време. Јас не памтам некогаш да не сме се плашили. Значи, на овие простори се само нешто има да не плаши, а сето тоа имплицира на туризмот и цело време сме ние под некој стрес. Значи, истото тоа се повторува, еве сега, имплицира и на летните одмори, изборите ќе бидат сега овој период, па подосна, па ќе има, па ќе нема избори. Па луѓето не се мирни, не можат да земат одмор, не знаат дали ќе ги пуштат од работа. И цело време се судруваме со таа проблематика, ама веќе сме навикнати и можеме да го издржиме. Може ли да им наговестиме нешто на граѓаните околу цените, за која цена би можеле да ги реализираат овие патувања околу Великден? Колку дневни се исто овие аранжмани? Во просек одат од 2 до 5 дена. Значи, аранжманите за Великден, цените се движат од 50 па се до 150 евра. Тој диапазон на цена ни е најатрактивен и тој го конзумира пазарот. Нормално имаме тука Анталија, авионски аранжмани, имаме други авионски аранжмани кои одат со цени и до 350-400 евра. За оние со подлабок джеп. И нормално има луѓе кои сакаат и да потрошат повеќе пари и да видат дестинации како Барселона, Париз, имаме повеќе авионски, Анталија е многу аранжман авионски. Сето тоа можат да го видат на нашите веб страници и да се информираат и секогаш што имаме на располагање за повеќе детали да се обратат до нас. Бидејќи сте наши чести гости, ќе напоменам дека разговаравме и за предвременото пријавување, нели, за летните одмори, уште за период од зимските временски услови, нели, само со цел да се добие некој попуст, да се направи едно прилагодување на таа цена. Во овој момент би ја вклучила Карина. Знаеме дека битолчани веќе почнуваат да се навикнуваат со време да си го планираат тој летен одмор, иако станува збор за февруари, март или неважно кој термин предходно, нели, од летото. Може ли да ми кажете кои се најпосакуваните дестинации кои што сакаат битолчани да ги посетат и посебно кога станува збор за најсемеен летен одмор? Најбарани дестинации сега са фамилијарен одмор ни се Халкидики. Бидејќи таму имаме топла вода, плитко море, имаме дестинации, значи Певкохори, имаме Полихорно, најбарана ни е, да речиме, Фурка, видејќи таму имаш Сајдисон се до 9-8 сато и сите тоа го барат. Наша вила е прекрасна во Фурка, значи и идеална се со деца, со фамилијарен одмор, многу е убава. Имаме вили во Ханиоти, таму имаме и Калитеја, значи многу е барана дестинација Халкидики. Значи често доаѓаат битолчани? Да, многу често. Може ли да ми кажете колкава е цената која што обично едно семејство планира да ја потроши на еден ваков 8-дневен, да речам, аранжман? Зависи во кој период. Например, ако резервират сега, са во јуни месеци, од прилика са четворица со 2 деца, би било со се попус околу 200-220 евра во јуни месеци. Так. Во јули месеци се разбира нормално е поскапо, ама сато се навигна сите веќе да почнат да резервира со попус. Ке напоменам уште еден момент карактеристичен за нас битолчани. Често се жалат дека Грција е скапа земја ако се одлучи да се излегува навечер, да се посетуваат кафичи, ресторани и слично. Често знаат од тука да си набават храна и да си одат таму со готвење. Так.
Кажете ми конкретно, еве Фурка, има ли можност за некои пристапни цени баш во јуни, кога нели почнува сезоната, да речеме еден семеен ручек во ресторан, колку би се движел? Во Фурка посебно, имам одредено многу пати и можам да ти кажам дека не е скапо. Можам да споредам со Јонско море, на Јонско море е сигурно поскапо, ама за фамилијарен одмор може да помина на вечер, ако сакаш да ти кажам за вечера таму, околу 25 евра, најмногу. Има многу локации, многу места за во Фурка, значи се имаш таму. Може да се помениш, да речеме, имаш, може да се дозволиме да трошиме околу 20-25 евра за четворица. Така, колку е далечено местото? 330 км од Битола. Многу блиско се до плажи објектите, големи дворишта, играчки за деца, крлешки, блиско е морето, идеално за фамилии. Так. И заради тоа имаме патници кои 6-7 години одат на истото место, дури да пораснат децата. И од кога ќе пораснат, кога ќе почне да им е досадно, тогаш има тога ги морат нешто да, друго. Да, ќе морате в кохорите. Вред, да. Никола, да уплатиме еден апел до битолшани, бидејќи тие попусти се бришат кон крај, до кога конечно може да имаме неколку типови на попусти, веќе е третиот попуст се кој трае. Почнувавме со 35%, па 25%, сега имаме на некои дестинации 15%, на некои 20%. Се уште има попусти, нека побрзаат, ако знаат кога ќе одат на одмор, и да заштедат, нормално. За нас е тоа исто многу битно финансиски, заради тоа што прибираме средства, па ќе можеме да ги пуштиме кај грците, да тие реновираат, дотераат, ги направат тие вилите така како што треба за одмор. Ви благодарам што бевте мои гости ова утро. Се надевам дека наредниот пат, кога ќе седнеме токму на ово место, ќе разговараме за уште поатрактивни дестинации, уште поатрактивни цени и попусти, и битолчани да патуваат што почесто. Па јас имам друга идеја. Наместо тука, да ја земиме камерата и да одиме таму на лице место, баш во таа таверна Карина што ја спомнува, да си седнеме и таму да направиме една емисија, за да можат гледачите да видат за што збораме. Да. Конкретно, во ред, да. Ви благодарам, ве држам за збор. А ние, почитувани, продолжуваме понатаму сутринската програма.